Преку мерката Инвестиции за модернизација на земјоделски стопанства, подмерка Набавка на трактори, реализирани се и исплатени повеќе од половина од одобрените апликации, информира првиот човек на Платежната агенција Никица Бачовски. Преку оваа мерка потпишани се 540 договори за набавка на трактори. До денеска исплатени се 306 апликанти и на нивните сметки вратени се 120 милиони денари. Тоа се сериозни средства кои се вратени на сметките на земјоделците. Агенцијата продолжува да имплементира и реализира мерки кои го осовременуваат домашниот агросектор. Преку Програмата за рурален развој, агенцијата исплати 990 милиони денари за поддршка на мерките кои се реализираат преку оваа програма. Со тоа, реализацијата на средствата од Програмата за рурален развој е 85%. Практично, овие средства се инвестирани во капитални развојни проекти кои го прават секторот земјоделство поконкурентен и со пониски производствени трошоци, вели Бачовски. Земјоделците кои набавиле нови трактори додаваат дека со нив значително се намалени производствените трошоци. Обработката на 10 хектари површина со градинарски култури сега оди полесно, а скратено и времето за обработка, велат тие.